Продолжува асфалтирањето и уредувањето на улици во Штип. Екипи на Стипион денеска работеа во Ромското маало. Моментално се наоѓаме на улица Радански пат, каде се гради еден нејзин крак со должина од 100 метра, ширина 320 метри квадратни. Изградбата на овој крак ќе изнесува 464.000 денари, пари обезбедени од општина Штип. Веќе во понеделник ќе се работи на улицата Иво Лола Рибар во центарот на Штип. Заради тоа ги известуваме граѓаните чии што живеалишта се наоѓаат на улицата Иво Лола Рибар на потегот од Пакет Маркет до зграда Промаја, дека во недела на 26 август 2018 година треба да ги отстранат моторните возила од улицата, како и останатите кабасти предмети, нерегистрирани и неисправни возила, за да може во понеделник улицата целосно да се асфалтира. Работата на овие локации е дел од планот на општината за асфалтирање на 32 улици во градот, за што се планирани 2,6 милиони евра.